Добра ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва имаме нова можност да станеме добитник на нашата седумка, која што изнесува над 870.000 евра, односно над 53 милиони 700 илјади денари. Останете со нас до самиот крај да видиме какви сѐ добивки ќе ни донесат вечерашните лото броеви. Но пред да започне извлекувањето, се разбира, да ги поздравам членовите на комисијата кои што се со мене во среќното студио во Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас. Дали е сѐ во најдобар ред, господине Наум? Да, сѐ е подготвено за извлекувањето на лото и џокер. Им посакуваме среќа на сите играчи. Така, ви благодарам многу. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња и започнуваме веднаш по краткиот џингл. Ајде да се информираме како играла Македонија вечерва. 102-то коло ни носи уплата од 6 милиони 45 илјади и 300 денари. Има одиграно 201.510 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 22 илјади 650 денари и фондот за седумка над 53 милиони 800 илјади денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето на лото седум може да започне. Ајде, во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, да видиме како ќе стартуваме, кој ќе биде првиот извлечен број за вечерва. Го извлековме бројот 20. Заокружете го бројот 20. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 15. Го извлековме бројот 15. 20 па 15. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 16. Го извлековме бројот 16. 20, 15, 16. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е четвртиот број. Го извлековме бројот 25. Четвртиот лото број е бројот 25. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 97 четворки. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Заокружете го бројот 14. Петиот лото број е бројот 14. Многу добивки со четири погодоци и пет петки. На ред е шестиот број. Заокружете го бројот 18. Го извлековме бројот 18. Многу добивки со пет погодоци и со четири немаме шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Не играме за седумка, туку играме за добивка со шест погодоци. Ова е последниот број. Тоа е бројот 13. Запишете го бројот 13 и овој број ни донесе една шестка вредна над 700.000 денари. Честитки до среќниот добитник и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 20, 15, 16, 25, 14, 18 и бројот 13. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 13, 14, 15, 16, 18, 20 и бројот 25. Ајде веднаш да го погледнеме и неофицијалниот извештај. Една шестка вечерва, вредна 700.335 денари. Честитки до среќниот добитник. Со пет погодоци имаме 131 добивка со вредност од 3564 денари и со четири погодоци имаме 2294 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 54 милиони 600 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечера, посебно до овој наш среќен добитник на шестка, кој си освои над 700 илјади денари. Одлична шестка. Веќе во понеделник можеш да не контактираш на нашиот телефонски број, можеш да се информираш околу бројот на нашата веб страна loto.mk, повели во просториите на Државна лотарија, за да ја потврдиме и исплатиме оваа добивка над 700 илјади денари. Честитки уште еднаш. На останатите кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Вечерва имавме една шестка и многу добивки со пет и со четири погодоци. Не заборавајте дека нашата седумка во следното издание ќе изнесува над 54 милиони денари. Затоа отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, се разбира, уплатете ги своите седум среќни броеви, а истото може да го направите и онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Е, сега, пред да продолжиме со втората игра Џокер, ќе погледнеме еден интересен прилог. Имаме уште една среќна вест која што сакаме да ја споделиме со вас. Се однесува на Инстант Лос од 7 по 7. Имаме нов среќен добитник на главната премија од овој Инстант Лос. Погледнете во чии раце замина автомобилот Хундаи Байон. Драги мои, јас се наоѓам пред салонот на Хундаи во Скопје. До мене е новата среќна добитничка на главната премија од Инстант Лос од 7 по 7. Станува збор за овој прекрасен автомобил Хундаи Байон, а честитки велам за Сања Симоновска од Пробиштип. Воедно сакам и да ти го честитам роденденот, затоа што денес ти е роденден и токму како роденденски подарок од Државна лотарија си освои автомобил. Клучевите се за тебе, Сања. Хвала многу. Хвала многу. Јас сакам да ви се заблагодарам за овој роденденски подарок. Да, денес ми е роденден и сум стварно многу среќна, бидејќи овој ден ми е, нели, забележан и покрај роденденот со овој прекрасен автомобил. Сања, колку Инстант Лоза купи и од кое продажно место? Па јас често играм и купувам, нели, грепки. Тој ден купив три грепки, две фрути и една од 7 пати 7. Ги купив од Делчево, од продажно место во Делчево и Зошто беше во Делчево? Па бев онака приватно, сосема случајно за друга работа и застанав успат да земам некои други работи од рафика и викам, чекај, ќе земам и од грепките, да. И бев многу изненадена кога ми се, нели, кога ја изгребав колата. Кажи ми, каде ги гребеш лозовите? Дали на самото место или пак дома? Не, дома. Дома ги гребев, да. Каква беше реакцијата кога дозна дека си добитник на премија? Па, морав два пати да погледнам, да видам дали навистина се случило тоа и кога видов дека стварно, значи, сум добитник на возило, бев многу среќна. Бидејќи до сега сум гребела, меѓутоа тие се биле некои мали парични добивки, а ова е нешто поголемо. А кажи ми, со кого беше во својот дом? Со кого прво ја сподели среќата? Со мајка ми и со ќерка ми. Каква беше реакцијата? Многу, бевме сите возбудени, радосни. Да, чувството е сепак прекрасно. Ова е нов, Да, ова е нов. кој што верувам дека, ете, одлично ти дојде баш како роденденски подарок. Да, да. И се надевам дека, нели, и другите што исто така често гребат, а до сега нема добиено ништо, мислам нека бидат упорни барем, навистина се исплати. Ти си редовен играч на нашите игри на среќа, така? Да. Добро, а кој ти е омилен Инстант Лос, ете, покрај 7 по 7 што ти донесе главна премија? Па, сум купувала и златна рипка, сум купувала и мој стан, имам купувано, значи, фрути, Така. повеќе типови. Да. Добро, фала ти многу за тоа што си дел од игрите на среќа. Јас ќе ти посакам среќа во понатамошното играње. Се надевам дека тука нема да запреш, ќе продолжиш и понатаму. Да се видиме повторно за уште некоја голема премија од игрите на среќа на Државна лотарија. Фала и на вас многу. Да, и сум благодарна како тим што дојдовте денес за да, нели, ја споделите среќата со мене. Така, фала ти на тебе за тоа што ете се реши јавно да ја споделиш среќата со сите оние кои што не следат. Те испраќаме од Скопје со нов автомобил Хундаи Байон. Да, фала многу. празници со игрите на среќа на Државна лотарија. Драги мои, верувајте во среќата, пронајдете го среќниот инстант лос кога е во прашање нашата инстант лотарија. Можеби ќе станете добитник на прекрасен автомобил од инстант лос од 7 по 7. Е, сега можеме да продолжиме со втората игра Џокер, одиме со џингл. Пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло е 654.270 денари. Фондот на добивки е 327.135 денари, а 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот во овој период, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши. За почеток, запишете го бројот 8. Првиот број на Џокерот е бројот 8. Одиме понатаму. Вториот број на Џокерот е бројот 3. Третиот број е бројот 9. Четвртиот број е бројот 2. Претпоследниот број е бројот 1 и последниот број е бројот 8. Ова е комбинацијата. 839218. 839218. Ајде да го погледнеме и неофицијалниот извештај, а извештајот ни вели што? Една петка вечерва, вредна 250.989 денари, честитки до среќниот добитник. Одлично, со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 7212 денари. Со три погодоци имаме 38 добивки со вредност од 1139 денари. Со два погодока имаме 404 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 3693 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играте за 1 милион денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Од Џокер извлекувањето како најголема остварена добивка имавме една петка, а од Лото извлекувањето една шеска. На оние кои што нема многу среќа ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Е, сега пред самиот крај ќе ве потсетиме на новата наградна игра на megawin.mk. Да го погледнеме рекламниот спот. Не од тие. Тука сме за новогодишниот календар. Момци, нема потреба да барате тука. Новогодишниот празничен календар е на megawin.mk. Го добивате бесплатно и ќе ви носи награди секој ден. Така е, новата наградна игра на megawin.mk, новогодишен календар, која што трае до 19 јануари, заклучно со 19 јануари, со награден фонд од близу 5 500 000 денари. Секој ден, учесникот во оваа наградна игра има право на едно бесплатно вртење на виртуелното тркало на среќата, што добива символи кои што го пополнуваат дрвото на среќата. Интересно е тоа што може да се освои повеќе од една награда во рок од еден ден, но исто така, доколку некоја од наградите планирани за тој одреден ден не биде освоена, истата ќе биде извлечена по пат на лотарија. Многу повеќе информации можете да најдете на megawin.mk, кликнете на оваа наша онлайн платформа, доколку не сте се регистрирале, можете да го направите тоа токму сега и да влезете во светот на забавата со играњето на онлайн игри на среќа на Државна лотарија, но и да се вклучите во оваа наградна игра Новогодишен календар. Тука некаде ќе ви се заблагодарам за вниманието и ќе ви закажам нормално следна средба утре вечер, во рамки на емисијата Седмо небо на Државна лотарија. Ќе имаме навистина одлични гости, така што следете не во 21 часот на Канал 5 телевизија. Се разбира, секоја среда и сабота сме со вас кога е во прашање играта Лото 7. Довидување од мене.